Априори давам поддршка на сите вработувања кои што ќе подобрат состојбата, квалитетот на работење на вашата установа и благосостојбата на вашите корисници. На комисијата рековте дека кубурите постојано со стручен кадар, дури со некој дел од кадарот и сте под законскиот минимум. Ме интересира дали претходно годинава, го спомнав на ресорното министерство, имате побарано вработувања, каков ви е одговорот од ресорното министерство и дали имате реализирано вработувања во минатата година? 12.3. е известувањето, каде што имате добиено согласност, односно пишува дека ви се обезбедени средства за одговорен сметководител и социјален работник. Мислам дека треба да имате социјален работник и по законот, така? Доколку не грешам. Зошто не ги реализиравте овие вработувања кога државата ви обезбедила средства? Имате добиено согласност да работите согласно закон, да имате социјален работник, а го немате вработено. Значи, ваква информација и ваков документ нема дојдено. Сега, ме интересира од каде кај вас. Ние таков документ категорично тврдам дека не сме добиле. Така да сметам дека малце е некоректно вакви документи кои што се пласирани на социјални мрежи и изворот како таков не е релевантен да бидат презентирани на Совет. Дали стигнало до кај вас со трети месец до сега, би требало да стигне, затоа што средствата се обезбедени. Не знам на што алудирате, меѓутоа сакам да кажам дека дури и да стасал таков документ кај нас, значи социјален работник и сметководител, одговорен сметководител, тоа е далеку од она што ни е на нас потребно.